Почитувани, добар ден. После вчерашната акција која што ја започнавме во општина Центар, денес се наоѓаме во општина Карпош, каде што ја продолжуваме акцијата за ослободувањето на заробените дрва. Оваа акција градот ја спроведува заедно со општина Карпош, општина Центар, општина Аеродром и општина Чаер. Според информациите кои што ги имаме, општина Аеродром во вчерашниот ден веќе ги ослободи сите заробени дрвја, таму имаше околу 20-тина, така да можеме да кажеме дека Аеродром е веќе целосно ослободена во однос на заробените дрвја. Денес акцијата, како што кажав, ја продолжуваме во општина Карпош, продолжуваме и во општина Центар и во општина Чаир. Во вчерашниот прес имавме класичен пример како може едно заробено дрво да се исуши и токму за тоа ги преземавме овие чекори. До крајот на акцијата очекуваме да ослободиме најмалку 200 дрвја, што значи, во проценти значи дека повеќе од 25% од вкупниот број ќе биде ослободен. Како што знаете, од страна на Шумарскиот факултет до сега беа прецизирани околу 841 дрво, од кои што веќе 150 се ослободени. Град Скопје заедно со градските јавни претпријатија и со скопските општини зема обврска на секој можен начин да спречиме ново заробување на дрвјата на јавните градски површини и апелираме до сите физички лица, но и компании кои што изведуваат макар и најситни градежни активности, да внимаваат на овие дрва, бидејќи тие се едни од најважните чувари на нашето здравје, но и здравјето на нашите деца. Благодарам.